Во петокот во фоето на Центарот за култура Бели Мугри, Кочанчани имаа можност да бидат дел од промоцијата на вториот роман на авторот Владимир Јанковски со наслов Невидливи љубови. Се работи за роман составен од три дела, истакна авторот Јанковски. Романот истражува некои од современите аспекти на љубовта и современите обсесии на општеството. Од една страна обседнатоста со визуелното, со фотографиите, со сликите, прашањето за другиот и како го конструираме другиот, колку другиот е наша конструкција и колку во комуникацијата со другиот, конструкцијата што ние ја правиме за него има влијание. Структурално книгата е составена од три дела, кои што во себе се поврзани во однос на основната тема. Првиот и третиот дел може да се читаат како современи бајки, а вториот дел е еден вид реалистична приказна која што ги поврзува двата дела. Сите три дела се случуваат во различни временски периоди во Скопје. Едниот дел се случува во 80-тите години, едниот дел во современието и другиот дел се случува на почетокот на 2000-тите. Промотор на романот беше познатиот македонски писател Иван Шопов, а Кочанчани со големо внимание ја проследија промоцијата на романот.